Гувернерката на Јужна Каролина Ники Хейли го потпиша законот во законодавниот дом на Сојузната држава, каде што свештеникот Клементе Пинкни, една од жртвите на масакрот, беше сенатор. Горда сум што ставив подпис на законот. Девете пенкала со кои што го потпишав, ќе им бидат дадени на девете семејства на убиените. На фотографиите кои што се појавија во јавноста по убиствата, обвинетиот убиец е со конфедеративното знаме. Потпишувањето на мерката услади наскоро откако законодавците на Јужна Каролина расправа и гласаа за прашањето. Едни сакаа знамето да се задржи како символ на наследството од граѓанската војна, додека други истакнуваа дека е символ на омраза, чие што место е во музеј. Дури и во Конгресот во Вашингтон неочекувано изби расправа за знамето. Демократите во представничкиот дом инсистираа на мерка која што би забранила секое знаме на сојузните држави, кое што го содржи конфедеративното, да се вее пред Конгрес. Што точно представува традицијата на бојното конфедеративно знаме? Дали е робство, силувања, гребнувања, геноцид, предавство или сите тие нешта заедно? Реагираше и председателот на представничкиот дом, републиканецот Џон Бејнер. Време е возрасните во Конгресот да започнат да разговараат како такви за тоа како да пристапиме кон прашањето. Не сакам ова да се претвори во политички фудбал. Знамето во меѓувреме беше симнато. Сега е во музеј.